Земјоделците си продолжуваат со праксата на палење на страништата. Апелите на надлежните од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство упатени кон земјоделците не вродуваат со плод. Освен штетата што настанува при палење на земјиштето, горењето на хумусниот слој и опасноста од пожари, деновиве е забележано и големо загадување на воздухот. Земјоделските инспектори редовно излегуваат на терени прават обиколки. Изрекуваат казни за сите кои ќе ги затечат да палат страништа. Од почетокот на годината изречени се 5 казни на физички лица кои се откриени на лице место и една казна на правно лице, информираше Савка Веселинова, државен инспектор за земјоделство подрачна единица Кочани. Таа рече дека согласно член 46 од Законот за земјоделско земјиште, според кој се забранува палење на оган на посевите и страништата, за прекрашување на законот предвидена е глоба од 1000 евра за правни лица, за одговорното лице 500 евра и за физички лица казна од 100 евра. За да ги избегнат казните, земјоделците страништата ги палат во текот на вечерните часови и потоа го напуштаат местото со цел да не бидат фатени од земјоделските инспектори. Веселинова додава дека во соработка со територијалната противпожарна единица од Кочани вршат едукација по населените места. Разговараат со земјоделските производители за штетата на земјиштето од палење на страништата и дека тоа е казниво со закон. Веселинова рече дека голем ефект од едукациите нема, туку позитивен тренд на намалување на бројот на палења има само од изрекување на казни. Кога согласно законот не биле предвидени казни, тогаш бројката на палење на страништа била поголема, рече Веселинова и додаде дека територијалната противпожарна единица од Кочани констатирала намалување на бројот на интервенции на страништа.